Според Оксфордското истражување спроведено во 2010 година врз 17.200 испитаници, само читањето им овозможува на тинејџерите за создавање на добра кариера во животот. Според нивното истражување, до 33-та година, девојките кои што читале на 16-годишна возраст, 39% од нив имале можност за стручна или менаџерска позиција, додека 25% од нив ја немале таа можност, бидејќи книжевно недоволно се образувале. Додека кај момчињата можноста за доаѓање на менаџерски позиции се движи од 48 до 58%. За да дознаеме што најмногу читаат младите и колку тие се дружат со убавиот збор, дојдовме во читалната „1000 книги“, каде што студентите доаѓаат да се подготвуваат за испити, но и да прочитаат некоја добра книга. Внатре позборувавме со раководителот на читалната, Сашо Додески, и еве што тој ни изјави. Се работи за читална „1000 книги“. Та идеја за отварањето на овој објект беше да се популаризира употребата и користењето на книгите од проектот на Владата на Република Македонија за превод на 1000 стручни научни книги кои што се користат на светските универзитети, кои што ги користат студентите на светските универзитети. Имаме масовна посетеност од читателите, исто така сме многу задоволни од нивото на користење на книгите во читалната. Читалната располага со капацитет околу 90 места, а дневно имаме фреквенција сигурно преку 100 посетители и читатели. Читалната располага со фонд од преку 8000 книги, кои што ги имаме во читалната и кои што се ставени на располагање на читателите. Мирна и пријатна атмосфера, книги од секој жанр за сечиј вкус. За да дознаеме колку често доаѓаат тука и што најмногу сакаат да читаат, решивме да прашаме дел од посетителите во читалната. Јас сум Стефани Пандилова, студент на Економски факултет четврта година. Читалната ја посетувам најчесто за учење, значи за мир, тишина, работна атмосфера, за спремање испити. По принцип, значи, колку можам почесто, кога имам вака послободно време и кога имам, еве, на пример, пречки да учам дома, доаѓам тука, каде што можам на мира да седнам и да научам како што треба. Маја Питкова, доаѓам редовно во читалната. Читам различна литература, ми се допаѓа така авантуристички, криминалитет, такви, значи, книги, романи, да. Авантура, криминалистика, тие ми се најинтересни. Меѓутоа зависи што најдам, што ми се чини интересно, тоа читам. Физичка литература најмногу. Сепак ова покажува дека во Македонија има млади кои читаат. Не е важно кога, каде и која. Земи книга и читај секаде.